26.000 евра грант ќе добие општина Виница од UNDP. Со овие пари ќе се реализира проект кој ќе се утврди како приоритетен, откако локалната самоуправа ќе изработи план за интегриран и инклузивен локален развој. Овие активности се дел од поголем проект насловен како Унапредување на општинското владеење, кој го спроведува UNDP, Министерствата за локална самоуправа и финансии и ЗЕЛС, а со поддршка на Европската Унија. Грантови ќе добијат 30 општини во државата, меѓу кои е и Виница. Кои ќе бидат корисници на средствата се избрани врз критериуми, меѓу кои се и подготвеноста на општината да превземе обврски за подготовка на стратешки план, да располага со административни капацитети и да покаже интерес за остварување на поставените цели. Ова е втор грант од UNDP за општина Виница со релативно краток период. Со пари од Програмата за развој на Обединетите нации, Виница го спроведува и проектот за подобрување на енергетската ефикасност на интернатот во село Блатец за поквалитетен развој на децата со посебни потреби. За оваа намена, UNDP на општината и додели 33.750 евра.